Граѓанските активисти Павле Гоевски, Ивана Туфекџик, Ирена Стевковска, професорот Ферит Мухик и Ѓумсер Касапи се дел од непартиските имиња што се предложени на кандидатските листи за претстојните избори на Социјалдемократскиот сојуз. Иако треба официјално да бидат соопштени на 21-виот конгрес, сепак неофицијални информации протекоа во јавноста дека носители на кандидатските листи се во првата изборна единица Стево Пенаровски, поранешен претседателски кандидат на Социјалдемократскиот сојуз, а по него следуваат Рената Десковска, партискиот потпретседател Дамјан Манчевски и Стефан Богоев, претседател на Социјалдемократската младина. На оваа листа има и двајца претставници од коалицијата за сограѓаните. На петото место е предложен граѓанскиот активист Павле Богоевски, а на деветото Иван Туфегик. За носител на листата во втората изборна единица е предложен генералниот секретар на партијата и актуелен технички министер за внатрешни работи Оливер Спасовски, а веднаш зад него е и техничката министерка за труд и социјала Фросина Ременски. На третата позиција, веднаш позади нив, ќе се најде и Мухамед Зекири. Четвртото место е резервирано за коалициски партнер, а на петото место е предложен професорот Ферит Мухиќ од коалицијата со граѓаните. Во третата изборна единица за носител на кандидатската листа е предложен дополнителниот заменик министер за земјоделство Љупчо Николовски, а зад него се партиските колеги Благој Бочварски и Јагода Шахпаска. Претседателот на партијата пак Зоран Заев е носител во четвртата изборна единица, а веднаш позади него на втората позиција се наоѓа и Хари Локвенец. На третата позиција е Екатерина Николовска. Во петата изборна единица пак листата ја предводи заменик претседателката на Социјалдемократскиот сојуз Радмила Шекеринска, а веднаш зад неа е партискиот потпретседател Александар Кирацовски. На шестата позиција на оваа листа е предложена Ирина Стевковска од коалицијата со граѓаните. Во шестата изборна единица ќе се натпреварува, за носител на листата е предложен и портпаролот на Социјалдемократскиот сојуз Петре Шилегов, а на втората позиција веднаш позади Шилегов е Ѓумсер Касапи од коалицијата со граѓаните. За сега овие се, уште еднаш ќе повторам, неофицијални информации, сѐ уште очекуваме официјален старт на 21-виот конгрес, каде и официјално треба да бидат презентирани носителите на кандидатските листи за претстојните парламентарни избори на 11 декември во Македонија. Лидерот на опозицијската партија Зоран Заев е носител на кандидатската листа во четвртата изборна единица, што значи дека нема да има директно соочување со неговиот политички опонент, претседателот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски, кој пак ќе се натпреварува за победа во првата изборна единица со поранешниот потпретседателски кандидат на Социјалдемократскиот сојуз Стево Пендаровски.